Парички, парички. Која ли е вашата вистинска вредност? Дали вие го знаете почетокот на нашите пари? Тие некогаш се ковале на крајот на светот. Како важен рударски центар, Кратово, по ова денешното име, го среќаваме уште во 1301 година. Овде се вадело олово, цинк, бакар, сребро, злато, железо и се разбира каменјаке. Во 13-тиот век, во Кратово, од Шлезија се доселуваат сасите. Кога дошле со своите семејства седумте саксонски рудари, во знак на еден нов почеток на плодно живење, засадиле седум дрви, пет бора и два костена. Населението на некој божествен начин до ден денес ги чува и им се радува. А младите кратовчани под нивните гранки го означуваат почетокот на љубов. Кратискара, римски период. Коритос или Коритон, византски период. Или Кратово. Историјата на овој древен град од секогаш се поврзувала со рударството. Инаку се споменува и во Хомеровата Илијада, преку тракиското племе Пајон. Пронајдените стари монети и друг археолошки материјал го докажуваат тоа. Во Кратово имало многу кули и мостови. Кулите биле во собственост на закупците на рудниците. Тука живееле и работниците, и чуварите што ги чувале кулите. Всушност, парите во нив. Некогаш биле 13, денес се само 5. Кулите биле поврзани со тунели и подземни ходници, а постоела и така наречена кралична кула, кула на царицата Елена и царот Константин Дејановиќ, кои имале ќерка Сара. Кога турците ги притиснале Сара, Сара ги фрлила клучевите и низ подземните ходници побегнала со торбите злато. И ден денес, луѓето ја раскажуваат легендата и мечтаат дека можеби ќе ги најдат златниците на Сара. Јас од овде задолжително ви препорачувам да пробате кацана сол. Таа е дел од свечената трпеза за секој верски празник. Внатре еден куп нешта. Умуруска, везена пиперка, нане, ноктарец, мајчина душица, морска сол и уште неколку вида зачини кои нема да ви ги кажам. Но со кацаната сол никако да запрете. Си велите уште еден залак, уште еден залак, па уште еден, па уште еден. Е, оваа моја чудесна земја.